Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Анализирајќи актуелната политичка ситуација во земјата и епилогот од референдумот одржан на 30 септември, Движењето БЕС оценува дека политичката одговорност за високите државни интереси и припаѓа на сегашниот парламентарен состав да им дава можност на отворање на уставните промени. Сметаме дека е историски момент ако се отвори прашањето за уставните промени. Движењето БЕС ќе даде конкретни и концизни предлози во врска со унапредувањето на уставните права на албанците во Македонија како втора по големина етничка заедница во земјата. Во духот на овие барања кои се во интерес на албанците во Македонија, Движењето БЕС апелира до сите албански политички партии дека преку политичкиот дијалог и обврските што произлегуваат од заедничката маса на албанските парламентарни партии да ги координираат прашањата од национален интерес на албанците. Имајќи го предвид фактот дека во јавноста циркулираат информации дека Македонија може да влезе во предвремени парламентарни избори, Движењето БЕС категорично ја отфрлува можноста за предизборна коалиција со СДСМ, оценувајќи дека секоја коалиција на СДСМ со било која албанска партија, без да ги заокружува уставните права на албанците како еднакви граѓани во Македонија, би биле штетни за интересите на албанците. Движењето БЕС како опозициска партија е отворено за соработка со сите албански политички сили, невладини организации, како и со групи на интелектуалци кои имаат приоритет максимализирање на албанскиот глас како единствена можност за квалитетна и достоинствена политичка застапеност на албанците во Македонија. Хвала. Извинете, дали ќе го условите, дали ќе условите поддршката на уставните измени со измените на уставот кои што вие ќе ги предложите, а кои што се однесуваат на унапредување на правата на албанците? Не би рекол дека се услов, но кога ќе дојде време да се уставните промени се отварат и се прават, нашите пратеници ќе имаат конкретни предлози за конкретни промени.